Поранешниот ВД председател на Скопскиот кривичен суд и врховен судија Стојан Черибарев, како и поранешните судии на Штипска апелација Сузана Здравева и Зоран Чомицевски и дефинитивно се разрешени од судиската функција. Одлуката на судскиот совет е конечна откако повторно одлучуваше по прифатените жалби од врховниот суд. Според законската процедура, судскиот совет одново постапи по трите предмети и повторно донесе решенија тројцата судии да бидат разрешени од функцијата. Судскиот совет при одлучувањето се водеше и од насоките на Советот за жалби. За Рибарев, судскиот совет констатирал нестручно и несовесно работање со тоа што тој исклучил неколку мина суди од системот АКМИС при процесот на распределба на предмети и ги довел во нерамноправна положба судиите во судот во периодот кога истекувал рокот на СЈО за покренување постапки. Во повторената постапка за поранешниот ВД председател на Штипска апелација Мицевски, Советот утврдил дека тој донел решение со кое не го изземал судијата од предметот, иако знаел дека постои конфликт на интереси преку роднинските релации на судијата со адвокатската канцеларија, додека Здравева е разрешена за тоа што одлучувала по предмет за фирма која била застапувана од адвокатска канцеларија каде работи незиниот син. Покрај овие три случаи, судскиот совет разреши уште двајца судии од основни судови кои имаат право на жалба. Кај првиот за кој дознаваме дека од судот во Штип е утврдено дека не ги почитувал роковите за закажување и одржување на рочишта, додека кај вториот, кој од судот во Тетово е констатирано дека донел две различни решенија за иста правна ситуација и применил различни законски одредби.